Филип, нов почеток за Еврофан Пелистер 2, еден од најмладите суперлигаши сезонава со дополнителна вредност со настапите во Европската лига. Еве, што очекувате оваа сезона, како ќе се подготвувате и може ли повторно Еврофан Пелистер 2 да биде хит? Да, како што кажа, нов почеток на новата сезона. Со, морам да кажам, дури и подмладена екипа, за разлика од претходната, дури неколку заменувања, неколку нови играчи, но со истиот дух ќе продолжиме и понатака. И да, Еврофан Пелистер 2 може да ја повтори претходната сезона, каде што бевме четврти, каде што остваривме многу голем резултат за Битола, за битолската публика, за градот. И ќе ги повикам на кога ќе ни бидат европските натпревари, да дојдат да не поддржат максимум, бидејќи ќе оставиме срце на терен, ќе се спремаме. Првиот дел од подготовките ќе биде тука во Битола, а вториот ќе од 13 август ќе заминеме во Маврово, каде што ќе имаме контролни натпревари, ќе се подготвуваме максимално за сезоната што претстои и за тие натпревари во Европа лигата. Благодарам и многу успех во текот на сезоната. Ви благодарам и на вас.